Почитувани, прв во јавноста со отворено писмо за процесот на лустрација се појави премиерот Груевски, каде посочи дека лустрираниот судија на Уставен суд е избран на предлог на претседателот Црвенковски. Веќе кажавме дека Груевски безочно лаже, затоа што посочениот судија е избран од Собранието на Република Македонија, а на предлог на Републичкиот судски совет, кој во тоа време е под целосна контрола на ВМРО-ДПМНЕ. Составот ви е познат. Јавно прашуваме, кој од Комисијата за лустрација му кажал на Груевски за кого се работи и кои се неговите наушници? Преку кои членови на Комисијата за лустрација го направил неговиот пазар со ДУИ за заштита на двајца пратеници кои припаѓаат на парламентарното мнозинство? Што е тоа, ако не злоупотреба на власт? Ако е вистинска поддршката на Груевски за процесот на лустрација, како што самиот тој вели, зошто тогаш ги брани од лустрација овие двајца пратеници од владеачкото мнозинство? Што се однесува до СДСМ, прифатливо е процесот на лустрација да важи за било кој период и за било која личност.